пристава лижечки полицаец на улица за време на полициски час со цел да се прави политичка кампања. Советникот на СДСМ во Газибаба заедно со уште на Кукумина. Синоќа беа иницијатори на инцидентот во Чинто што траеше да доцна во ноќта. Објасни министерот за внатрешни работи Наке Чулев. Се разбира, полицијата брзо интервенирала, но кога им се приближила, дел од нив се разбегале, пошто полицијата тргнала по нив, прозивајќи ги да застанат и да ги легитимираат. Тука следувала филмска брканица, пошто тројца, меѓу кои советникот на СДСМ, се приведени. Нова не беше крајот на инцидентот, туку почеток на нов. Приведувањето на прекршувачите на полицискиот час ги разгневи соседите на приведените, пошто стотина граѓани излегоа на улица со цел да протестираат. Според министерот за внатрешни работи, синокешниот инцидент бил тенденциозен и со политичка позадина. Кога бил приведен во полициската станица во Газибаба, се представил дека е советник во општината од редовите на политичката партија која што ја спомнам, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, и со тоа сакал да изврши притисок врз полициските службеници за да не поднесат соодветен поднесок до основното јавно обвинителство. Истовремено и другите членови од приведената група кои што го кршеле законот, кривишниот законот, се симпатизери или членови на оваа политичка партија. Луѓето со часови не сакаа да се тргнат од улицата, па во обид да ја смири тензијата, излезе и градоначалникот на Општина Газибаба, Борис Георгиевски. Само тргне се од страна, политички час е. Кидам до станица, ништо не им фалим, да ќе ги земам, ќе се вратам со началникот. Добро. Имате од мене збор. И неговото излегување отвори дилеми кај јавноста, зошто тој им ветува на присутните дека може да ги ослободи прекршителите. Има ли и други ингеренции, освен градоначалничките? Георгиевски објаснуваше на Фейсбук. Рече, само иницијативно излегол, оти сочувствувал, одговоре. Апелирам до сите да не се шират непроверени или половични информации кои може да влијаат во нарушување на јавниот ред и мир или да внесат паника или бес кај граѓаните, напиша меѓу другото градоначалникот Георгиевски. Инцидентот од синоќа е доказ дека има луѓе кои сметаат дека можат да најдат начин да го игнорираат полицискиот час. Сепак клучно е дали овие иницијатори од синоќа ќе бидат санкционирани. Сега обвинителството е на потек.